всякие трава на скамка жу. Я си искал тоа што остане тој муш, тој се кој тоа што пада, некој се морика. Але ја како би се искал, искал тоа како тоа тоа колек е тоа едно. Видете, махавлари, ама тоа кога е анимација, а едно тоа е тоа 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 гет. Ето. Tak pokud se vám to dotrvalo, byl jsem opět nechat like, odběr, zvoneček, díky, nepřijde do vždy. A vy jste přiměli skoro, jestli když budete nemáte, tady to samou končím, takže čus lidi.